Македонија создаде добра бизнис клима, најконкурентна во Европа со ниски даноци, стабилна макроекономска политика, ниска инфлација и раст на бруто домашниот производ кој е најголем во Европа. Тоа е доказ зашто странските инвеститори ја гледаат Македонија како земја за инвестирање. Истакна премиерот Груевски на бизнис форумот одржан во Коджаели, Турција. Пред бизнисмените од автомобилската, хемиската, металската и текстилната индустрија, Груевски ги представи инвестициските услови што им се нудат на странските, но и домашните инвеститори. Ние сме најмногу фокусирани на создавање на добра бизнис клима. Тоа е нашиот приоритет. Кое што ќе ги охрабри домашните компании да направат нови инвестиции и ќе ги привлече странските компании да дојдат во Македонија и таму да ја направат својата следна инвестиција. Ќе ви дадам еден податок. Во 2006 година, кога дојдовме во владата, Светската банка ја рангираше Македонија на 94-то место според условите за правење бизнес. 94-то место во светот. Денеска ја рангира на 25-то место во светот. Ниските даноци се еден од условите зошто Македонија нуди најдобри услови, се обрати премиерот. Практиката покажала дека оние компании кои инвестирале во земјата, поради поволните услови се одлучуваат да им реинвестираат во нови капацитети, се обрати министерот за странски инвестиции Бил Павлевски. Главните трговски партнери Република Македонија секако се Германија, Бугарија, Грција, Србија. Меѓутоа, со повеќе странски инвестиции што влегуваат во државата, секако нашата трговска размена се зголемува и со другите останати земји, постоечки членки на Европската Унија, меѓутоа и други земји во светот. Јуксел Ишбилир, извршниот директор на компанијата Охи Груп, која ќе инвестира во Битола во изградба на фабрика за производство на лепенки за гуми, само ги потврди добрите услови што ги нуди Македонија. Тој ги повика турските бизнисмени да го следат неговиот пример и да влезат на македонскиот пазар. Најави проширување на бизнисот. Мојата порака до останатите странски инвеститори е многу едноставна и јасна. Најпрво треба веднаш да ја посетат Македонија и да го стекнат првиот впечаток. И ако тие веруваат дека има можности за бизнис и поволни услови за извоз, треба да действуваат многу брзо. На форумот се разговараше за соработката со турски компании кои работат во стопанската зона Коджаели.